Сакам да ве информирам дека денес, по покана на Обвинителството за организиран криминал, а по кривична пријава на едно здружение битолско, кое што по моите сознанија е мотивирано од една политичка партија, бев повикан да дадам исказ за изборот на претседателот Талат Џафери и можам да ви кажам на вас истото тоа што му и го кажав и на господјата обвинителка, дека претседателот на собранието Талат Џафери е избран на легален начин, на кој што на 27 април беше јасно изразена волјата на 61 пратеник, имаше мнозинство во салата, со 61 глас беше избран и Талат Џафери е легитимен претседател на Собранието на Република Македонија. Нема никаков основ за процесуирање на оваа кривична пријава. Велам, претпоставам дека тоа битолско здружение по желбата на една политичка партија и поднела кривична пријава до Обвинителството за организиран криминал. Ние се трудиме да стапиме на контакт со Обвинителството, за да знаеме кој друг освен вас е Кривичната, дали знаете, имате информации кој друг е сведок? Кривичната пријава е до 67 пратеници и според моите информации, освен мене, претседателот Џафери и колегата пратеник Ферид Мухиќ, до овој момент се повикани да дадат исказ. Претпоставам дека можеби другите пратеници дополнително ќе бидат повикани, но убеден сум дека од сведочењето и на колегата Ферид Мухиќ и од моето и на претседателот Талат Џафери, дека нашите аргументи ќе бидат доволни, претпоставам, за обвинителството да биде отфрлена оваа кривична пријава. Уште еднаш ќе повторам, Талат Џафери е избран согласно уставот, согласно деловникот, на легален начин и Талат Џафери е легитимен претседател на Собранието на Република Македонија. Дали обвинителство бараше од вас некои документи, нешто или снимки од Не. Не, обвинителството бараше само да дадеме исказ, а било каква документација која што им е потребна може да ја добијат од службите во Собранието. На нас не ни беше побарано такво нешто.